На Штип годинава му тргна многу лошо. Само во првите 4 дена во сообраќајќи загинаа речиси колку за цела година лани. Жално више во е трета жртва за 3 дена. Многу жално, млади живот во идеја, млади живот. Стално жртви има во Штип. Жалосно е. И се млади деца. Страшно за фамилијата. Тешко. Имено од почетокот на годинава до сега несреките на патот во смрт однесоа 3 лица, додека во 2015-тата бројот на жртви во сообраќајот биле 4, додека на ниво на регион нивниот број бил 7. Во истиот период, како последица на сообраќајни несреки во болница со сериозни последици по нивното здравје, завршиле вкупно 414 лица, што е по 2 дневно. Според полицијата, причините за големиот број сообраќајни несреки се следни. Поважните причини се управувањето на моторни возила под дејство на алкохол, неприлагодувањето на брзината на движење на моторните возила спрема условите и состојбата на патот, како и недржање растојание помеѓу возилата, пристигнување на возило во кривина на места непрегледни и така натаму. Ѓаволот ни ора ни копа, па за лошото не треба многу, сепак внимателноста секогаш е добредојдена. Настаните од последните неколку денови особено силно предупредуваат на тоа.